Денеска Советот на општина Прилеп разгледуваше и некои други точки кои што се во негова надлежност, а тоа е давање на согласност за формирање на регионална депонија. Знаете дека Владата на Република Македонија донесе одлука да ги финансира овие крупни капитални објекти кои што се од особено значење за граѓаните, односно за регионите кои што се уфатени со оваа одлука, а тоа е да финансира изградба на регионални депонии кои што ќе опфаќаат поголема територија на повеќе општини, кои што, знаете, за да се реализира една таква депонија која што од капитално значење во интерес на сите граѓани, треба да се опфатат што повеќе општини, сѐ со на цел, за да биде рентабилна таа депонија, треба да има повеќе од 200.000 жители. Знаете дека Прилеп има сериозен проблем со постоечката депонија и ова е капитален крупен проект кој што е во интерес на сите граѓани, затоа што се подобрува животната средина и се подобрува здравето на жителите на општина Прилеп. Знаете дека оваа постоечка депонија е складиште на отпад, а таа депонија ќе биде софистициран и модерен карактер, кој што ќе има комплетна преработка на отпадот. Значи, проектот е финансиран од Владата на Република Македонија, со оглед на тоа дека Владата направила проценка дека општинските пари кои што се во надлежност на локалната самоуправа да ги троши буџет, да ги имплементираме во капитални објекти кои што ние како општина ќе ги предложиме во понатамошно функционирање, но сепак ова е проект каде што Владата не заштедува во такво инвестирање, таа ги превзема сите обврски да ги инвестира, да ги реализира овие капитални проекти кои што се од, да бидеме реални, со процената голема сума на средства, така да Владата, благодарение на Владата на Република Македонија, го релаксираме буџетот во однос на реализација на овој капитален објект, кој што, кажав, е од суштинско значење за заштита на здравјето на граѓаните на општина Прилеп и заштита на животната средина, со оглед на тоа дека имаме една неповолна ситуација во делот на реализација, односно менаџирање со овие депонии. Во Могила ќе биде ли? Објектот ќе биде најверојатно во Могила или во Новаци. Во Новаци мислам дека дефинитивно дека утврдено да биде во Могила, тоа го изјави и директорот на јавното комунално претпријатие. Тука се направени неколку анализи кои што ги направило Министерството за животна средина во делот на транспорт на отпадот и така натаму и така натаму. Тоа е сѐ со една цел, сѐ со една цел да излеземе во пресрет, каде што знаете сега дека тоа е напатствие од Европска унија и примери за реализација на овој капитален објект е земен од искуствата кои што ги има во Европска унија со менаџирање на комуналниот отпад, односно менаџирање со регионалните депонии, со кои што се покажало како искуство кој што го има Европска унија, дека тоа е единствен начин како ние да ја заштитиме животната средина и да го заштитиме здравјето на граѓаните.